Најдолгиот ден во годината, 22 јуни, се има своја традиционална символика во активностите на Штипскиот ултрамаратонец Жикица Ивановски. Годинава заедно со Дарко Рогљев, Жикица се реши на еден несекојдневен потфат со кој би го одбележале најдолгиот ден во годината. Идејата беше да се направат што повеќе искачување кон ридот Клисе Баир од една зададена точка за времетрајањето на денот. Должината на трасата од 4,2 км со позитивно искачување плюс 300 метри. Нашите реални предвидувања и прогнози се вртеа од 15 до 20 искачување. Искрен беше Жикица Ивановски пред започувањето на ова интересна авантура, чиј старт беше означен во 04 часот и 54 минути. Инако нашиот штипенец Жикица Ивановски е познат ултрамаратонец со балканско, европско, па дури и светско реноме. Има настапувано на многу ултрамаратони, кои се одликува со исклучително тешки теренски патеки, со големи висински разлики и со огромни километражи. Дел од неговата богата кариера се учеството на стапите и вредните резултати постигнати на ултрамаратоните по Фрушка гора, потоа на езерото Издик во близина на стариот грчки град Никеа во должина од 130 км. Пота на ултрамаратоните по Хрватска, Италија, Подгорицкиот маратон во Црнагора, а во нашата земја учествува и на Крали Марко Трейл, а по негова заслуга во Штип традиционално се организира Струмина Трейл. Резултатот од годинашниот најдолг ден е повеќе од успешен, зашто Жикица ќе истакне. Успеавме да направиме дури 17 искачувања во времетрајање од 15 часови и 20 минути, со вкупна должина од 73 км и со позитивно искачување плюс 5400 метри. За успехот на Жикица Ивановски и на Дарко Рогљев, заслуга имат и огромен број пријатели, влюбеници во Рицко-планинските вериги околу Штип, нивните блиски фамилиите и секако угледните помагатели за ваквиот вид на спортување.